2010 година, во која најупотребуван нов збор беше вувузели. On-net, во продавниците во Кейптаун, нема повеќе тампони за уши, кои се најбаран артикал поради гласниот звук од трубите вувузели, кои ги користат јужноафриканските навивачи на Светското првенство во фудбал. Утрински весник. Околу 90 на сто од вувузелите доаѓаат од Кина, а една од тамошните фабрики најави зголемување на производството на уништувачот на слух и нерви. Од најмногу бројната земја во светот стигнува глас дека побарувачката за вувузели е сѐ поголема. Facebook руши рекорди. 500 милиони членови. Партиите во Македонија почнуваат интензивно да го користат. Месни комитети, општински комитети, разни здруженија се претставуваат на Facebook. За жал, податоците покажуваат дека Македонија е земја со најголем број на пушачи по глава на жител. Околу 80 милиони евра годишно се трошат само на пушење, а ако земеме в предвид само дека целата апаратура која што ја купуваме за здравство чини помалку од 60 милиони евра, значи ние само годишно може да купуваме два пати повеќе апарати за здравство само доколку се прекине со пушењето. Оваа година ќе биде запаметена и по следново. Стапи во сила примената на законската одредба, која забрануваше на сите јавни места употреба на цигари и останати тутунски продукти. Дотогашната одредба налагаше во локалите повеќе од половина од местата за седење да бидат наменети за непушачи, но во практиката тој закон речиси не се почитуваше. Законот за пушење предизвика големи реакции, големи полемики во јавноста. Едни го одобруваа, едни не го одобруваа. Во сите кафулиња сакам да биде забрането пушење, се стави закон. Јас го поддржувам законот. Според новата законска регулатива, лицата кои ќе бидат регистрирани со цигара во угостителски објект ќе бидат казнети со 300 евра, додека правниот субјект ќе плати глоба од 2000 до 4000 евра. Истата санкција беше предвидена и за продавниците кои ќе продаваат цигари на деца помали од 16 години. Првично беше многу ригорозен. После се направи малечка либерализација, се дозволи да се пуши надвор. И тоа е добар потег. Иако има и многу за и многу против, добар закон е. Иако сум ја пушач, али Ја како пушач знам дека се осетив како човек и пол, откако сум без цигарите. На 4 јануари, македонскиот фудбалер Горан Пандев потпиша петгодишен договор со фудбалскиот клуб Интер од Милано, што значи дека ова е за него деветта сезона во италијанскиот фудбал. Дебитантскиот настап за Интер го имаше против екипата на Киево на 6 јануари, во кој Интер славеше победа од 1 спрема 0. На 4 февруари, Општината Центар во хотелот Александар Палас, со помош на 3D визуелна презентација на проектот Скопје 2014-та, свечено го претстави новиот имидж на нашата престолнина. наменски направен, компјутерски генериран видеоклип, детално ги обелодени плановите за разубавување на централното подрачје, како што се црквата Свети Константин и Елена, фонтана со коњаникот Александар Македонски, портата Македонија или Македонската независност, заедно со новите мостови Око и оној на уметноста. Скопје ќе ги вдоми спомениците на Методија Андонов Ченто, Цар Самуил и Јустинијан Први, Гоце Делчев, Даме Груев, на Гемиџиите, Свети Кирил и Методија, Свети Климент и Наум, лавовите на мостот Гоце Делчев, се дел од паметниците, кои беше најавено дека ќе се работат од мермер или бронза. На плоштадот Македонија беше објавено дека ќе има фонтана со споменик на Александар Македонски на Букефал и истата ќе има шест програми на движење на водата, која навечер ќе свети и ќе дава ефекти во ритамот на различните музички нумери. Од другата страна на Вардар, пак е планиран објектот на Стариот театар во Скопје и Музеот на македонската борба, како и зградата во која ќе бидат сместени Уставниот суд, Државниот архив и Археолошкиот музеј. Објектите наменети за Министерството за надворешни работи, Агенцијата за електронски комуникации, за јавното обвинителство и финансиската полиција ќе бидат во нивна близина. Светската економија во 2010 година постепено закрепнуваше од последиците од светската економска криза. Светската стапка на раст во 2010 година достигна 5%, за што најголем придонес имаа економиите во развој, со стапка на раст од 7,1%, додека развиените економии во 2009 година остварија пониска стапка на раст од 3%. 2010 година беше на некој начин потешка од 2009 година во однос на економијата и на светската економска криза, затоа што 2009 година беше прва кризна година и некако сѐ уште имаше заштедени акумулации од минатото, и кај фирмите, и кај граѓаните. Тие акумулации, тие заштеди се исцрпеа во текот на 2009 година и во втората кризна година, во 2010 година, се појави поголема нервоза меѓу граѓаните, повеќе тешкотии. На некој начин луѓето потешко ја чувствуваа кризата. Иако веќе кон крајот на 2010 година почнаа да се појавуваат првите знаци на нејзино заминување, но сепак, колку и да не беше посилна по интензитет како 2009, кај граѓаните се чувствуваше многу потешко, бидејќи ги исцрпеа сите заштеди и акумулации што претходно ги имале, со кои што можат да ги покријат загубите од кризата. Зборувам и за граѓани, и за фирми и компании. Во првите месеци од годината се случи онаа должничка криза во Европа, во Грција и во неколку други европски земји, како резултат на неодговорното водење на фискалната политика во претходниот период и високите буџетски дефицити како причина за таквото високо задолжување. Таа должничка криза ги комплицираше дополнително условите на пазарот на капитал и на некој начин ги казни сите мали економии кои што без сопствена вина во тој период мора да имаат отежнат пристап до финансиски средства или мора да платат повисока цена за тие финансиски средства. Дека светската економија полека излегува од кризата, покажува и зголемениот обем на светската трговија од 12% во однос на минатата година. Стапката на инфлација, мерена според трошоците на живот, во развиените економии во 2010 година е умерена и изнесува 1,5%, додека земјите во развој бележат едноцифрена, но повисока стапка од 6,3%. Во 2010 година ние како Сојуз на стопански комори предложивме доста мерки и заклучивме дека мерки во насока на брзо излегување од кризата. Најпрво владата направи една кампања заедно со Сојузот на стопански, односно акција на расчистување на сите долгови од сите министерства, сите јавни институции и организации. Значи, сите долгови што беа неподмирени во една заедничка акција, бидејќи ликвидноста беше таа што ние како бизнис сектор ја лоциравме како основен проблем и брза и ефикасна реакција за излез од кризата. Со таа акција што се спроведе во октомври, заклучно, значи, со почетокот на ноември, се зголеми ликвидноста на компаниите и тоа резултираше да имаме подобри резултати и според Заводна статистика, ноември, декември и јануар, значи последниот квартал беше со многу попозитивни движења и од претходните три квартали. Како потврда на прудентната економска политика, Меѓународниот монетарен фонд и понуди на Македонија можност за користење на 480 милиони евра од новата кредитна линија за претпазливост. Овој нов инструмент е наменет за земји со здрави политики, кои немаат потреба од финансирање, но се соочуваат со ризици што би можеле да доведат до таква потреба. Во 2010 година имаше големо задвижување за субвенциите за земјоделците и земјоделските производи. Значи, целата таа кондиторска индустрија, прехранбена индустрија, земјоделската индустрија, целата заживее. Стимулациите се зголемија, мислам дека отприлика од 80 на 100 милиона или 110 милиони евра. Земјоделецот, во таа година беше и кампањата за земјоделие во Република Македонија и таа година може да ја окарактеризираме како година за стимулации на земјоделието во Република Македонија. Многу од граѓаните и земјоделците се реструктурираа и почнаа да се занимаваат или со земјоделие или со различен тип на земјоделие од што биле од претходно. Спроведени се активности за унапредување на градежништвото и социјалната политика преку намалување на енергетската сиромаштија, а во делот на регулаторната гилотина донесени се мерки за спречување на увоз на производи кои не се произведени по меѓународни стандарди, прифатени од Република Македонија. Јас би истакнал неколку значајни капитални инвестиции што се случуваа и што почнаа да се случуваат во 2010 година. Имавме почеток на проектот за реконструкција на болниците во Република Македонија, во здравството, значи, беа обезбедени 43 милиони евра средства од Банката за развој при Советот на Европа наменети за првата фаза од овој проект, што подоцна ќе бидат проследени со уште дополнителни 50 на 60 милиони евра, значи вкупно околу 100 милиони евра овој проект ќе овозможи да се искористат за реконструкција на сите здравствени установи во Република Македонија. Значи, со овие 43 милиони евра беа опфатени првите 20 на јавни здравствени установи и нивната реконструкција веќе почна во 2010 година. Државата започна набавка на опрема во здравството вредна 100 милиони евра. Никогаш претходно немало таква набавка, ниту во приближна вредност. И како што може да се види, најголемиот дел од таа опрема веќе почна да пристига и болниците повторно добија модерна опрема, односно, не знам дали може да се каже повторно, бидејќи никогаш како досега нашето здравство немало толку технологија, опрема и апарати како што сега се доби со оваа голема набавка вредна околу 100 милиони евра. Беа донесени и неколку реформски закони за подобрување на бизнис климата, а се однесуваат на подобрување на состојбите во финансискиот сектор, царинското работење и за унапредување на казнената политика. Доста од даноците беа намалени, како данокот за градежништво и така натаму, значи за градежни материјали. Значи се воведоа мерки кои го стимулираа македонскиот пазар и работата на македонскиот пазар. Доста работи од владата на Република Македонија превзема во свои раце да ја зголеми нарачката на работа кај доста голем дел од македонските компании, поготово во градежништвото. Така да имаше потоа мерка за раздвојување на плаќање на придонесите и плаќањето на ДДВ. Значи, одеднаш во месецот на два пати, што многу од фирмите минатата година, да не беше таа мерка, немаше да ги пратат своите вработени на одмор, значи не можеа да ја поминат платата во личниот доход, не можеа да го поминат во Управата за јавни приходи. Така да, многу од мерките беа ситни, но беа многу во прав момент или интерактивни, да речам, во соработка со бизнис секторот, каде што допринесоа за брз ефект. Меѓународните финансиски институции и во 2010 година ги потврдуваат реформите на Македонија за подобрување на конкурентноста и бизнис климата. Потврда за економските реформи во 2010 година стигна и од неколку реномирани меѓународни институции. Според извештајот Doing Business на Светска банка, Македонија е рангирана на високото 38 место, споредено со 183 држави и е далеку пред земјите од регионот. Дополнително, во овој извештај, Македонија е вброена во земјите кои 5 години во континуитет спроведуваат реформи и ги подобруваат условите за вршење бизнис. Овие што се меѓународни институции, како што се ММФ, Светска банка, реномирани економски и бизнис часописи, ја рангираа Македонија меѓу првите реформатори, И тоа е добро. Од друга страна, треба исто така да си бидеме свесни дека Македонија долги години не правеше многу во подобрување на деловната клима. Остана уште транзициониот период, каде што постоеа компании кои што беа монополизирани на пазарот и слично, така што владата немаше баш премногу работа да направи голем скок, бидејќи основата беше многу ниска. Сега престои предизвикот да тој тренд се одржи и да понатаму продолжуваме да бидеме како земја реформатори. Спортската сала Борис Трајковски е еден од најдобрите проекти до сега што е спроведен во Република Македонија. Спортската сала даде надеж, даде можност на македонските репрезентации прво да остваруваат меѓународни натпревари, второ да самата земја конкурира на меѓународни настани, да речеме да се одржи Европско првенство во ракомет и така натаму и така натаму. И основно што даде една гордост, значи ние имаме сега сала од ранг на европска сала, каде што имате мотивација на навивачките групи, каде што еден центар каде што сите може да дојдат достоинствено и да кажат навиваме за Македонија. Спортската сала Борис Трајковски е важен сегмент, затоа што Македонија и немаше некоја и нема некоја репрезентативна сала да собере, да може да се организираат спортски настани, културни настани. И тоа уште фали, би рекол, една конференциска сала или систем од конференциски сали, како што постојат во другите земји, за да може да се организираат меѓународни конференции, било да се тоа од политиката или од бизнисот, кои што исто така привлекуваат многу луѓе, привлекуваат инвестиции и може да се на тој начин подобрува благосостојбата и на граѓаните, а и фирмите да имаат од тоа бенефит. Тоа беше година кога реформите продолжија со исто темпо како во 2009, во 2008 и во 2007, иако кризата не дозволуваше тоа многу да се почувствува и да се види од граѓаните. Но сепак, темпото на работа во владата успеавме да го задржиме онака како што беше и претходно. По 15 часа работа, посветеност до максимум, и тоа луѓето го чувствуваа, колку и да негодуваа заради кризата, заради тешкотиите, заради сиромаштијата и немаштијата, тие чувствуваа дека владата дава максимум, прави сѐ што може. Според магазинот Forbes, Македонија во 2010 година се наоѓа на 36-тото место за водење бизнис, што претставува напредок од 15 места во однос на 2009-та, кога се наоѓаше на 51-то место. Извештајот за глобална конкурентност на Светскиот економски форум Република Македонија во 2010 година ја рангира на 79-тото место од 139 земји, што претставува подобрување на рангот од 10 места во споредба со 2008 година. На 19 април, Министерството за внатрешни работи ја спроведе акцијата Метастаза, при што беа уапсени 37 лица кои се осомничени дека земале поткуп за да доделат инвалидска пензија. Од страна на припадниците на МВР беа приведени лекари од клиниките во Скопје и од болници во внатрешноста на земјата и вработени во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Меѓу уапсените имаше и членови на првостепената и на второстепената комисија, што одлучува по барање за инвалидски пензии. Скопскиот кривичен суд им одреди првично 30-дневен притвор на сите 34 лица приведени во оваа акција, а МВР информираше дека станува збор за криминал тежок околу 165.000 евра. Начелно сите беа за лустрацијата. Сите партии ја поддржуваа лустрацијата, зборуваа за лустрацијата, но реално никој не беше за лустрација. Откако Уставниот суд реши расчистувањето со соработниците на тајните служби сместени во некои од фотељите да биде до 91-та, авторот на законот Стојан Андов, но и дел од стручната јавност ја отворија дилемата како ќе се применува сега законот што остана без горната временска рамка. За истото прашање одговор ќе бара и Комисијата за верификација на фактите надлежна за примена на законот. Демократското просветлување или прочистување на општеството требаше да се случи уште во раните 90-ти години, тогаш кога настанува промена на еден во друг систем. Општа констатација и кај пратениците во сите политички партии, но и кај граѓаните во јавноста дека е закаснето. Знаете како, тоа е, ние сме меѓу последните земји во Европа што спроведуваме лустрација. Тоа е еден, како се вика, еден процес на прочистување на системот од старите структури. Ефектот од нивната досегашна работа, според принципот тргни застани, поради различните проблеми со кои што се соочуваа, се добиените изјави од врвот во државната и локалната власт, а пред нив се и куп изјави од судската власт. Има одреден отпор од одредени, еве да кажам, институции, можда политички партии, не би рекол, него поише би рекол на одредени политичари, кои што даваат отпор на профункционирањето на лустрацијата. Видовме дека од 90-та година наваму, иако постоеше од 91-ва година нов демократски устав, кој што гарантира заштита на човековите слободи и права, никој не успел да стигне до своето право, никој не успел да се справи со тоа да докаже дека трпел, биле кршени неговите човекови слободи и права од страна на државата, односно од страна на тајните служби. И убедени дека тој систем на кодошење, полициско кодошење, продолжил и после 90-та година со несмалена жештина, бевме убедени дека мора да се донесе законот и законот да важи до моментот на неговото донесување. И за жал лустрацијата уште не започната, се компромитира. Од институционална, што требаше да биде лустрацијата, значи Комисија за верификација на факти, и таму да се одлучува, да се проверуваат, се префрли на улицата, стана улична лустрација. Паѓа во дворови досиеа, се фалсификува досиеа, сите беа кодоши, не се водеше сметка ниту за приватноста и многу тој процес забега. Добар филм на ДПА во кој сум и јас, изјави министерот за локална самоуправа Муса Џафери, денот како професорот на Тетовскиот универзитет Шпент Љуши ја исполни, како што изјави, граѓанската должност, предавајќи ги информациите што ги нашол во дворот за тројца функционери на ДУИ на Комисијата за лустрација. Професорот има некој долг према некој, па мора да ја игра оваа улога и мислам дека јас мојот интегритет и така натаму ќе ја бранам преку институциите. Тој процес ја мислам дека ќе трае подолго, лошо се води, се користи за политичка пресметка меѓу партиите. Оние што се на власт, лустрацијата ја користат за да ја компромитира другата партија, дека кај нив има повеќе кодоши, меѓутоа, од друга страна, тие немаат желба да се справат или да ги лустрираат кодошите кои што се во нивните редови. За жал, кога почна законот, се случи одлуката на Уставниот суд и најважниот период од осамостојувањето на Република Македонија, значи од 91-ва година па наваму, тие кажа дека донесоа одлука дека лустрацијата не треба да се спроведува, од 90-та година па натаму, затоа што имаме нов демократски устав кој ги гарантира човековите слободи и права. Остро се спротивставуваме на одлуката на Уставниот суд за времена забрана на неколку членови од Законот за лустрација, особено делот со кој се намалува временскиот период за спроведување на законот, велат жртвите на шпионите. Поддршка ќе побараат и од политичките партии. Наивно е да се поверува дека инсталациите, структурите и поединците кои вршеа влијание, психолошка и физичка тортура врз нашите семејства, преку ноќ престанаа да дејствуваат со стекнување на независноста. Би упатил апел на Комисијата за верификација на факти да бидат малку поагилни, за да може да се зафати што поголем број на личности кои што треба да бидат лустрирани, да може да се зафати што поголем временски период и, у крајен случај, што побрзо да се затвори тој процес, за да се дојде што побрзо на времето на помирување што треба и да одиме напред. Баш би сакал да видам и то чудо за таа лустрација. Не верувам дека лустрацијата ќе се истера до крај. Бидејќи ние каскаме, како за све што касно палиме. Пола од Европа, пола од балканските држави уште 90-тите си го решија тоа прашање. Тоа беше небезболно. Кај нас сега после толку време, сега лустрација да се расчисти со едно минато, да се тргнат со одредени луѓе и од целиот тој процес само еден човек да најде дека е бил соработник кодош, и тоа за средна школа, мислам дека е смешно. Дека комисијата за верификација падна на испитот. Мора тој процес да заврши или да не почнува. Бидејќи како што е тргнато, мене ми изгледа лов на вештерки. Ја мислам дека доколку, барем тоа е мој впечаток, не мора да е вистина, вистинит, мислам дека кога би се спровела вистинска лустрација во Македонија, мислам дека Македонија ќе биде обезглавена. Сите институции во Македонија ќе бидат обезглавени и мислам ќе треба да направиме генерален избор за и во законодавната, и во извршната, и во судската власт. На 2 мај, на плоштадот во Скопје пред Камениот мост, беа поставени спомениците на Гоце Делчев и Даме Груев, изработени од академскиот вајар Жарко Башески. Самиот чин на поставување траел околу 5 часа, а самите скулптури се високи околу 5 метри. Официјалната свеченост по повод поставувањето на овие споменици се случи два дена подоцна, на денот на роденденот на Гоце Делчев, 4 мај. На 3 јуни, со слоганот „На чекор од тебе“, градоначалникот на Скопје Коце Трајановски најави враќање на градските плажи, кои досега беа само во меморијата на старите скопјани, со стартот на изградбата на првата возобновена градска плажа, која се протега на 1775 квадратни метри, прекриена со ситен песок, на која има преку 20 маси, 80 столчиња и исто толку лежалки. Свечениот старт на градската плажа број 1 се случи на 27 јуни оваа година. Нашето учество во мировните операции предводени од НАТО, од Европската Унија и од Обединетите нации е повеќепати вреднувано и признато. Високите оценки од командните структури на Алијансата за работата на македонските војници, како и научените лекции, се само императив за продолжување на успешните мисии. Македонија со учеството во мировните мисии покажа дека може да се носи со земјите членки, многу поголеми од неа, дури даде придонес многу повеќе од одредени земји членки на НАТО, што се однесува до мировните мисии, дали тоа беа во Ирак или во Афганистан. Беше држава која апсорбираше меѓународни мисии. Од УНПРЕДЕП, нели, до сите други кои ја чуваа сѐ уште кревката граница кон Косово и Србија, па дури и внатрешната стабилност и така натаму. Од тој агол на посматрање, плюс бегалската криза од Косово 99-та, кога Европа беше шокирана од бранот на 350.000 Албанци во Македонија, кога македонската влада со сета, можеби, неподготвеност на прв момент, покажа високо и отворено срце на приемливост според меѓународните стандарди и Конвенцијата на Обединетите нации да прими и да ги згрижи. И притоа немаше ни многу мртви во тој бран. Се разбира, требаше време за да се прифати тој бран. Значи, тие две солуции, приемот на меѓународните мисии и бегалската криза, не легитимираа како држава која нормално е да партиципира во меѓународни мисии со мировен карактер. Најдобра потврда за нивните успеси се 120 медали за воени заслуги доделени од САД. За НАТО е приоритет состојбата во Афганистан. Македонија своето учество во ИСАФ го почна во август 2002 година со испраќањето двајца офицери како дел од турскиот контингент. На 8 септември, Денот на независноста, македонското знаме за прв пат се завиори во Кабул. Од година во година се зголемуваше бројот на македонските мировници. Моментално Македонија во мисијата ИСАФ партиципира со една механизирана пешадиска чета. Кон крајот на минатиот месец во Афганистан беше испратен контингент од 79-мина војници во нова мисија, обука на афганистанската армија и полиција. 2010, 2011 година бевме посебно мотивирани и посветени на реформите во Министерството за одбрана. Знаеме дека реформите за влез во Алијансата и во Европската Унија се тешки реформи. И овие реформи, кога се во екот и кога доаѓа до одредени пречки, често се повторува една мисла дека реформите се прават за самите нас, а не заради влезот во Алијансата или во Европската Унија. Често пати македонските граѓани зборуваат за какви реформи ние денес зборуваме, кога уште на самитот во Лисабон и на останатите самити Страсбург, Кел и во Букурешт беше кажано дека Република Македонија ги заврши своите реформски активности. Но реформите никогаш немаат крај, реформите ги правиме пред се за нашата армија, за наше добро, за нашите сили, но ги правиме и да бидеме во кондиција со останатите Министерства за одбрана и армии на нашите земји партнери во НАТО алијансата. Македонските мировници се прифатени од сите, од авганистанските власти, но и од нивните колеги од останатите 41 држава, кои рамо до рамо придонесуваат во мисијата ИСАФ. Ова беше потврдено на сите средби кои ги оствари македонската делегација. Нашата единствена алтернатива во овој миг е Европската унија и НАТО. Можеби понекогаш сме обесхрабрени, можеби ќе се појави некој НАТО скептицизам или евроскептицизам, меѓутоа работите можеби не може да се исполнат за еден брз период, но треба да настојуваме да ги исполниме тие обврски кои не чекаат на патот кон Европската унија, кон алијансата. На 7 јуни, на локација каде што некогаш се наоѓал хотелот Македонија, кој се урнал во земјотресот во Скопје во 1963 година, денес кафе барот Тренд, беше поставена мермерната скулптура на првиот претседател на Президиумот на АСНОМ, Методија Андонов Ченто. Статуата е тешка 25 тони, цела изработена од Карара мермер и чиј што автор е Димитар Филиповски, а монтирањето на истата траеше повеќе од 6 часа. Ченто е претставен во граѓанска облека со мантил и шешир и истиот е исклесан во Италија во галеријата Пиедро Базанти. Кога бил претседател на Президиумот, Ченто многу често престојувал во хотелот Македонија, па затоа, според авторот, е одбрана токму оваа локација во близина на плоштадот Македонија во Скопје. Сите хуманитарни организации кои се невладини организации ме номинираа два пати за Нобелова награда. Имам право седум пати да ме, има право, уствари, секоја една личност да ја номинират седум пати. Ја до сега два пати ме номинираа. Ја верувам пак ќе ме номинират, затоа што знам дека Мајка Тереза тек седмиот пат ја доби наградата, кога седмиот пат ја номинира. Седум пати имаш право да се номинираш. Ја верувам пак ќе ме номинират. И верувам дека ќе ја добием наградата. Јас сум еден голем оптимиста. За 66 на сто од јавноста во Македонија, членството во Европската Унија е добра работа. Станува збор за 72-иот национален извештај на Евробарометар, според кој во пораст е и бројот на граѓаните во Македонија од 75 на 76 на сто, кои очекуваат придобивки од зачленувањето во ЕУ, што е значително поголем процент во споредба со двете земји кандидатки за членство, Хрватска и Турција. На надворешно политички план во 2010 година беше забележливо и значајно за нас што имавме претседавање со Советот за Европа, кое што мощно успешно беше организирано и завршено со честитки од сите страни за организацијата и за претседавањето на тој Совет за Европа. Беше една од повисоките достигнувања на Македонија во надворешната политика. И заедно со претходно визната либерализација и двата позитивни извештаи од Европската комисија, практично тоа се едни од посилните дострели во надворешната политика во овој период. Стратешка цел на Македонија е членството во Европската унија и НАТО. Кон Европската унија постои една голема посветеност, затоа што од она што го имаме досега во целиот тој процес, укажува дека тоа е единствен начин, на доброволен начин да се согласите да го менувате вашето општество, да ги менувате навиките во функционирањето на институциите и доброволно да прифаќате промени во политичката, економската, социјалната сфера. Тоа се реформи кои имаат за цел да доведат навистина живот кој доликува на генерациите на денешното време. Значи, затоа Европа е многу повеќе од она институционална рамка која ние ја доживуваме преку реформите. Европа е едноставно стил на живот. Но името е тема која и понатаму е многу присутна во медиумите. Филе. Да се реши името за да се одреди датум за преговори. Груевски. Предлогот за фазно решавање на спорот со името неприфатлив за Грција. Желју Желев. Грција води срамна политика кон Македонија. Желју Желев со јасна и директна критика кон официјална Атина. На 19 јануари, Грција ги поднесе своите контрааргументи за тужбата од Македонија, а на 21 јануари се случи жестока дебата во Европскиот парламент за спорот меѓу Македонија и Грција. Состанокот на делегацијата на Европскиот парламент, на кој требаше да се подготви мешовитиот парламентарен комитет ЕУ Македонија, заврши со жестока дискусија меѓу германските и грчките европратеници околу спорот за името. Нашиот проблем е во Европскиот совет, каде што одлуките се носат со консензус и каде поради проблемот на нашиот јужен сосед со нашето име ни создава навистина една мачна атмосфера. Затоа што веќе со години го имаме кандидатскиот статус, имаме подготвеност за почеток на преговорите, меѓутоа тука сме блокирани. Блокирани на истиот начин како што бевме блокирани за членство во НАТО. И затоа најмногу енергија, најмногу време посветуваме токму на тоа ирационално прашање веќе. Вие замислите, во овие две години од обавувањето на функцијата претседател, од 80 до 90 на сто сета енергија на сите средби, сите контакти е се за проблемот на Грција со нашето име. Пристигнува поддршка за Македонија од повеќе страни. Груевски очекува да продолжат директните контакти со Папандреу, се надева на промена на грчките позиции. На изборите, кои што премиерот Караманлис ги распиша во септември 2009 година, како што е познато, победи опозиционата ПАСОК и набрзо се формира новата влада на премиерот Јоргос Папандреу, кој што беше и премиер и министер за надворешни работи. Јас, по основа на тоа што ми е претпоставен како министер за надворешни работи и по основа на тоа што долго време се познаваме и имаме дури лични пријателски односи, ја искористив честитката и го потсетив на тоа што се случи во 2005 година, кога, сеќавам точно, на 19 мај 2005 година, бев повикан во Грчкото Министерство за надворешни работи и усмено ми беше кажано дека од тој ден Република Грција ги прекинува сите политички контакти со Република Македонија и го прекинува потпишувањето на сите спогодби и договори чии што содржини веќе беа усогласени, заради тоа што со политичките контакти и со потпишувањето на билатералните договори сме го полнеле нашето досие со кое што пред Европа сме докажувале дека градиме пријателски односи, имаме соработка на сите полиња и дека развиваме добрососедски односи. Нешто што тие во тој момент сакаа да го искористат токму во спротивна насока. Тие тврдеа дека не градиме добрососедски односи, мислејќи само на тоа дека под градење добрососедски односи тие подразбираа прифаќање на името што го налага грчката страна, односно подразбира дека не градиме непријателски односи затоа што не го прифаќаме тоа решение. И јас му објаснив дека нашите политички контакти се блокирани од мај 2005 година и дека и за унапредувањето на билатералната соработка на сите полиња и на економски план, каде што имавме извонредна соработка со Грција. Грција во тоа време беше на прво место по странските инвестиции, трет наш економски партнер по трговска размена и така натаму. Единственото решение го гледам во отпочнување на еден циклус на директни контакти на нашите највисоки раководители. Новина беше тоа што кон крајот на 2009 година, по доаѓањето на владата на Папандреу, започнаа директни разговори на ниво премиер со премиер и министер за надворешни со министер за надворешни, плюс оние разговори кои што се водеа во рамките на Обединетите нации. Европската унија поактивно да се ангажира во решавање на македонско-грчкиот спор за името. Папандреу. Во разговорот, како што информира владината прес-служба, стана збор за повеќе прашања од меѓусебен интерес, а двајцата премиери разменија мислења и за економските состојби во двете земји, како и за други прашања од билатерален и регионален карактер. Тие контакти, тие настојувања генерално ја подобрија атмосферата меѓу двете држави, бидејќи кога има толку зачестени средби, се испраќаат и позитивни пораки и генерално ја подобрија севкупната клима, политичка клима помеѓу двете земји, иако не резултираа со изнаоѓање на решение за проблемот за името, затоа што Грција и понатаму имаше исклучително тврди ставови, многу блиски на оние на владата на Караманлис. Друцас тврди дека Атина сака решение за името, но со географска одредница и ерга омнес. Нимиц. Во Скопје видов сериозен и конструктивен пристап за решавање на името. Европските интеграции навистина се прифатени од сето население. 90 на сто од нашето население го прифаќа тоа затоа што знае дека нема тоа да го промени преку ноќ животот, меѓутоа ќе го направи животот посигурен, ќе го направи поблагопријатен, ќе донесе една поголема сигурност и ќе донесе кај граѓаните чувство на припадност на пошироката заедница, кон Европската унија, каде функционираат европските институции. И тоа е тоа што не мотивира постојано да наоѓаме начини како да најдеме решение за овој проблем што постои. Веројатно, согледувајќи ја историјата на политиката, на политичките односи, на меѓународните односи, проблемот секој пат се решава кај што настанал. Значи, овој проблем настана во Република Грција и Република Грција треба да биде ангажирана да се дојде до решение. Сите очекуваат ние да го понудиме решението, ние да најдеме решение. Ние тоа го правиме, меѓутоа сепак чувствуваме дека не постои една иста мотивираност и од другата страна. Затоа што Грција не трпи ништо од ова што нас не блокира. Ние ги имаме сите последици. Нашите граѓани ги чувствуваат последиците. А каква е ситуацијата во Македонија? 65 на сто од македонските граѓани не се за промена на името, во замена за влез во НАТО, покажува анкетата на Институтот за демократија Societas Civilis, спроведена на барање на Министерството за одбрана. Анкета на Дневник. Мнозинството граѓани се за прекинување на преговорите за името. Повеќе од половината граѓани сметаат дека Македонија треба да ги прекине преговорите со Грција, а 52 проценти се против каква било географска одредница, дури и доколку таквото компромисно решение го гарантира идентитетот и членството на Македонија во НАТО и Европската Унија. Добивањето на датум ништо не може да ја ускрати на Грција. Тоа е само момент кога можеме да ја фокусираме нашата енергија кон почеток на преговорите. А преговорите се вистинскиот пат кон Унијата. Тогаш вие го покажувате целиот ваш потенцијал, тогаш функционираат вашите институции во остварување на сите обврски и тогаш државата го живее европскиот дух. На 21 септември, улицата Илинденска официјално стана булевар. На 2 километри и 100 метри проширената сообраќајница, лентата ја пресекоа премиерот Никола Груевски и градоначалникот на Скопје Коце Трајановски, што означи дека улицата нема веќе да претставува тесно грло. Квалитетен булевар кој ги поврзува централниот дел на Скопје, од пред зградата на Владата на Република Македонија до воената болница. По 7 месеци изградба, Илинденска стана вистинска алтернатива за Партизанска и една од главните артерии во градот. На 19 ноември, на свечен начин беше предаден во употреба целосно завршениот музејски комплекс Музеј на вода, кој комплетно ја презентира праисториската наколна населба и римскиот кастел на ридот Градиште, на источниот брег на Охридското езеро. 25 ноември. Инспекциска контрола на Перо Наков без број. А1 обвинува за упад. МВР демантира. Случајот станува исклучително актуелен. За акцијата на државата на фирмите на улица Перо Наков, јас колку што знам, истрагата е завршена и треба да почне судењето. Обвинет тамо сопственикот Велја Рамковски, управителите, обвинети се за, мислам, три дела: за перење на пари, за едностраничко здружување и за затајување на данок. Груевски. Случајот со А1 телевизија е злоупотреба од СДСМ и опозицијата. Според него, тоа не е изненадување. СДСМ и во други наврати се обидувала да ја манипулира јавноста, меѓутоа времето ќе покаже дека тие се обиделе да извршат манипулација на граѓаните, истакна премиерот. Црвенковски истакна дека Македонија е киднапирана држава од еден човек и од неговата фамилија, а 2 милиони граѓани, според него, се заложници, изјави Црвенковски и додаде дека таквата заложничка драма конечно мора да се реши, зашто одлуката била во рацете на граѓаните. Во ВМРО-ДПМНЕ сметаа дека се згрозени од активностите што ги презема СДСМ. Социјалдемократскиот сојуз, според нив, очигледно е дека се обидува да злоупотреби и да стопира легитимна активност на Управата за јавни приходи. Би сакале да демантираме дека станува збор за активност на Министерството за внатрешни работи. Она што ние го знаеме дека станува збор за контрола од страна на Управата за јавни приходи на шест фирми регистрирани на истата адреса на која што и во истиот објект каде што се наоѓа А1 телевизија, од вкупно 40 кои што постоеле во тој објект и на таа адреса, и дека не станува никаков контакт правен помеѓу било која институција и А1 телевизија. Според нив, информациите потврдуваат дека членови на Централниот одбор на СДСМ и претставниците од општинските организации се организирани за да предизвикаат тензична состојба, а можеби и нереди. Случајот кој во јавноста стана препознатлив под името Пајажина, секако дека ќе остане запамтен меѓу граѓаните на Република Македонија, не само заради предметот кој случајот го опфаќа, не само заради неговата комплексност и сложеност, туку заради тоа што на некој начин претставува еден дисконтинуитет со еден претходен систем. Ако во минатото кај дел од луѓето, кај одредени структури постоел впечаток дека има фирми кои треба да бидат контролирани и има фирми каде што институциите на системот едноставно никогаш не може и не смее да влезат. Перфидното сценарио што пред шест дена го гледавме на перонаков безброј, својата премиера ја доживеа уште во 2006-та, кога Бучковски беше македонски премиер. Единствената разлика е што тогашната опозиција не застана во одбрана на криминалот, како што го стори тоа актуелната опозиција пред шест дена. И во 2006-та инспекторите на УЈП се обидуа да извршат контрола на финансиското работење на фирмите на перонаков безброј. И тогаш А1 не беше предмет на контрола, но и тогаш медиумот, односно неговиот сопственик, излезе со истата приказна. Власта прави упад во А1 за да не замолчат и да не заплашат. Исто како и пред шест дена, и во 2006-та инспекторите на УЈП беа цели седум месеци попречувани да извршат увид, па беа принудени да побараат асистенција од полицијата. Се започна со една навидум банална контрола на Управата за јавни приходи, која е вообичаена и редовна за секоја фирма. Меѓутоа, самиот факт што кај управителите, па и сопствениците и вработените во фирмите кои беа предмет на контролата, се јави отпор и инспекторите беа оневозможени да ја работат својата примарна работна задача, создаде една атмосфера на сомнеж дека можеби нешто не е во ред. Управата за јавни приходи констатира даночно затајување и двојно книговодство во фирми на перонаков безброј. Управата за јавни приходи отвори еден од двата сефа запленети при претресот на перонаков. Кеш не видов ја никаков, меѓутоа не знам што ќе, можда во папките, пликовите, можда се најде нешто. Не е ништо страшно тоа, меѓутоа она што го видовме се работи за папири, за документи, некои клучеви таму. Нормални работи што во секој сеф, во секоја благајна се наоѓаат. 23 декември 2010. Приведени Велија Рамковски и управители на фирми од перонаков безброј. Директорот на Управата за јавни приходи Горан Трајковски пак изјави дека кај 11 правни лица се констатирани и има материјални докази за нелегални приходи од 16 милиони евра, за кои не е платен данок во вкупен износ од 4 милиони 120 илјади евра во периодот 2005-2010 година. Оние пари што гледате што ги манифестираат, тие се пари што ми ги платиле кеш ВМРО за реклами. Повеќе од 4 милиона евра имаат рекламирано на телевизијата. Немаат повеќе од 100.000 евра легално платено. Ние се соочивме со една ситуација каде што полициските службеници, даночните службеници, припадниците на финансиската полиција беа принудени да работат, да функционираат под еден исклучително голем притисок од медиумите, заради тоа што нивната работа беше буквално снимана со камери за цело време додека се случуваше контролата, односно додека тие ги извршуваа своите службени дејствија во фирмите на Перо Наков без број. Некој ќе рече притисокот е голем, може да се направи грешка и јас ќе се сложам со тоа. Меѓутоа, од друга страна, и добро е што камерите беа постојано вклучени и практично целата јавност можеше да види дека и полициските службеници, и даночните службеници, и припадниците на финансиската полиција, и сите оние инспектори од различни инспекторати беспрекорно ја завршија својата работа, дека ниту еден од нив, ниту за момент не излезе надвор од своите овластувања и дека беа испочитувани сите процедури кои ги налагаат законите и кои ги налагаат процедурите на постапување во вакви конкретни случаи, како што беше случајот на Перо Наков без број. Порака сега и од мене, не само од вас, до Груевски. Биди барем еднаш одговорен пред сопствениот народ. Прифати ја оваа подадена рака. Искористи ја оваа можност. Не дозволувај гневот и револтот на граѓаните на Македонија да се излее по улиците. Ајде да одиме на избори! По барањето на СДСМ, предвремени избори остануваат во игра, но кога, не се знае. Речиси цела година, сите се подготвени за избори, уште од јануари. 2010 година, користејќи ја светската економска криза, СДСМ почна пожестоко да врши притисок врз владата, да ја напаѓа, да ја обвинува за се и сешто. И тоа беше проследено и со почеток на барање на предвремени избори некаде есента 2010 година, кое што резултираше со еден голем митинг во Скопје, што организираше СДСМ. Премиерот ексклузивно за CNN рече: „Избори нема да има засега.“ Но зошто никој не му верува? Веќе се активирани локалните штабови на ВМРО-ДПМНЕ, кои се активираат исклучиво само за време на избори, рече Тито Петковски, претседател на НСДП. „Избори ќе има. Ние мислиме дека оваа година ќе има и ние се подготвуваме“, додаде Петковски. И другите партии на големо се подготвуваат за тоа. Јово Манасиевски во интервју за Утрински вели: „Политичката логика водела кон нови избори налето или наесен, и ЛДП како партија веќе почеле интензивно да се подготвуваат, а до крајот на месецов дури и изборниот штаб ќе го формирале.“ Избори треба. Со последниве политички случувања се евидентно е дека избори треба да има. Но сега тука е политичките игри. Прво опозицијата бараше предвремени избори, направи протестен марш, дигна народ, повикуваше. Власта не сакаше избори. До некаде декември, мислам, беше, не сакаше избори, бидејќи требале да ги спроведат сите проекти. Ние сметавме дека е прерано за тоа, затоа што бевме многу фокусирани на реформите, на антикризните мерки, на ублажувањето на светската криза, на чекорите и на ветувањата што ги бевме дале кон граѓаните. Се состанавме во ВМРО-ДПМНЕ, дискутиравме, се консултиравме и со коалиционите партнери и одлучивме да не ја прифатиме таа понуда за предвремени парламентарни избори. Ујрум, да одиме на избори. Распишете предвремени избори утре, утре. Е, па тресе, Бранко. Ајде да одиме на избори. Откако, условно да кажам, не можеше и не се успеа да се вовлече собранието во одредена криза со инцидентот, се продолжи, условно да кажам, со нервозата која што се внесе во Собранието на Република Македонија од опозиционите партии и од нивна страна беше побарано да има предвремени избори. Ако опозицијата ви излегува со став дека ова влада е ненародна, единствен начин да се провери тоа е да се оди на избори и граѓаните да си го кажат сопственото мислење. Време е опозицијските партии да се вратат во собранието, да го воспоставиме или обновиме политичкиот дијалог и да се обидеме заеднички да дадеме одговор на сите поставени прашања. Меѓутоа, ние тогаш направивме друга математика. Видовме дека со таквиот начин на однесување на СДСМ, Почнува да губи државата. Почнува да се нарушува имиџот и секако сето тоа ќе се рефлектира во наредниот извештај на Европската Унија, кој што во овој период е исклучително значаен за нас. И тогаш, неочекувано за СДСМ и за нивниот блеф, ВМРО-ДПМНЕ одлучи да оди на предвремени избори. Тоа малку опозицијата, мислам, се уплаши. Зошто ова избори сега бара? И сега целата игранка е и сите овие случувања се за подобра стартна позиција за изборите. И она што беше најсмешно, откако кажавме дека сакаме да одиме на предвремени избори, СДСМ почна да изнаоѓа 300 причини за да нема предвремени избори. И дури кажаа дека сега па ќе ги бојкотираат предвремените избори, доколку не им се исполнат некои нелогични барања. Првиот чекор, симнување на блокадата на сметките на А1, Време, Шпиц и Ко.ХР. Потребно време за овој чекор е толку колку што може да трае еден телефонски разговор на Груевски или Маневски, се разбира, свртен на вистинскиот број. Знам дека Груевски на ова ќе одговори дека судството е независно и дека тој нема намера да се меша во неговата работа. Така и би требало да биде. Но, господине Груевски, вие веќе грубо се замешавте со вашата политичка одлука да ги затворите овие медиуми. Сега на ист начин повторно замешајте се и поправете ја својата грешка. Доколку Бранко Црвенковски е навистина уверен дека ќе ги добие изборите и дека народот масовно ќе го поддржи, нека прифати избори веднаш и потоа, ако народот тоа му го дозволи со гласањето за него на изборите, нека се јавува на телефон во судот и нека ја смени одлуката на судот за случајот Пајажина и деблокадата на сметката, баш онака како што тој кажува дека се правело. На крајот некако успеавме да ги убедиме, немаа каде. Станаа смешни пред јавноста, луѓето почнаа да им се смеат. Претходно облекуваа жолти маички во парламентот, тропаа со лонци, со метли носеа, не знам што правеа, се со цел да предизвикаат предвремени парламентарни избори. Секој ден држеа пресконференции. Говореа дека сакаат сега, во овој момент, безусловно, утре да има предвремени избори. И одеднаш кога им велите ајде, тие викаат не. Затоа што беа свесни дека ќе изгубат. Самата владеачка ВМРО-ДПМНЕ, откако е на власт, е во постојана изборна кампања. СДСМ, по низа критики, направи програма и интензивно ја промовира низ Македонија. Третиот пат, кој Срџан Керим го навести како нов пат што Македонија ќе одведе во ЕУ и НАТО, сѐ уште се задскрива зад Институтот Демос. Но и тие се подготвени во даден момент да излезат со своја изборна листа. Во предност за сега е власта, водат. Јас не верувам многу на анкетите, бидејќи правата анкета е параванот, кој ќе застанеш ти позади, кој ќе заокружиш. Бидејќи има 20% неопределени, не верувам дека ВМРО е толку сигурна дека ќе победи, но и опозицијава не е сигурна дека таа ќе дојде на власт и никој не сака да изгуби во таа игра. Ја не верувам дека актуелното парламентарно мнозинство ќе освои мнозинство какво што има сега. Можда тие ќе победат, меѓутоа нема да победат со овие бројки што сега ги имат во собрание. Но ќе пратат една порака дека граѓаните, без разлика што тие победуваат, поддршката ќе се намали и тоа ќе биде еден добар сигнал или добра порака до ВМРО-ДПМНЕ да застане и да се преиспита зошто тоа се случува и дека ќе треба нешто од начинот на нивно владење да се смени. А од друга страна, тоа ќе биде и добра порака за опозицијата да се освести и да свати дека тој начин на делување не функционира и веројатно ќе треба да се преиспитат и тие самите и нивните политики и да изнајдат адекватни решенија како да се спротивстават на новата влада што ќе се формира после изборите. Тие знаат и најдобро знаат на кого да даат таа доверба. Тој е најмеродавен, најдобар суд и тоа е суд кој што треба сите политичари и сите политички партии да го почитуваат. На 28 декември почина Атина Бојаџи, македонска маратонка во пливање. На 11-годишна возраст успеала да ги собори сите македонски рекорди во пливање на кратки патеки, во слободен стил, делфин и други. Атина стана светски шампион во маратонско пливање во слатки води на Охридскиот маратон, одржан во 1962 година, кога имала само 18 години, со што до денес останува најмладиот шампион на Охридскиот пливачки маратон на сите времиња. Истата година, со испливување на патеката Капри-Неапол, стана светски првак во солени води. Врв на нејзината пливачка кариера се случи на 9 септември 1969 година, кога го преплива каналот Ла Манш, година со што стана првата жена која го остварила овој успех. Во чест на овој подвиг на Атина Бојаџи, во 1975 година, режисерот Александар Ѓурчинов го сними филмот „Исправи се, Делфина“, со Неда Арнериќ во главната улога. Јас не му припаѓам никому. И не сакам да бидам пеперутка со подгорени крилја. Ти благодарам, Петко.